Жителите од населеното место Куклиш бараат општинските власти да ја санираат улицата од Венка Мечева до Триводалиеви, бидејќи при секои обилни врнежи од дожд таа е поплавена. Според нив, водите од горниот дел на селото, од оранжериите поставени до патот, доаѓаат на оваа улица и им прави проблем во движењето. И па така кажах, не е направено како што треба, да се излебе, деца нема тука. И вода од оранжериите иде одозгора многу вода. Да, иначе не истечува добро, сајше. Веш, тука легна на доле висока и таа е. За улици што ја, водата од оранжери, од пароје, од липа и од сегде тука водата. А улицата ни катастрофа. Нашата улица од горе до доле, децата можат ни на школа да одат. Треба да одат у чизми за риби. У чизми за риби? Да. Таа тука беше прегеска катастрофа, сите улици се за катастрофа. И никој не е дојдел, не да види, не да ги направи. Не, те тука дупки, тоа тука катастрофа. Ако има вода, возило може да се крши и возило да се крши. За проблемот со улицата од Венка Мечева до Триводалиеви реагираше и советникот Владимир Ристов, кој побара општината да се зафати со решавање на овој проблем, бидејќи со години се провлекува. Како советник и како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата поднесовме амандмани уште при креирање на првиот буџет на овој советнички состав за санирање на оваа улица. Градоначалникот амандманите ги отфрли, па по долго време оваа улица се најде во програмата за оваа година, но сѐ уште не гледаме реализација. Оваа улица треба да се реконструира и да се нивелира со цел да не се поплавува, бидејќи водата од оваа улица влегува во канал и оди пред училиштето, каде што има мост кој со години не е исчистен и истиот не се одржува, а за овој мост исто така поднесовме амандмани како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Од општина Струмица информираа дека споменатата улица е планирана за реализација. Ќе биде асфалтирана, бидејќи граѓаните ја посочиле како приоритет. Паралелно се планира и реконструкција на бетонскиот пропуск на атмосферскиот канал во населбата Липа. Во моментот општина Струмица има постапка за јавна набавка за избор на изведувачи за реализација на инфраструктурни проекти предвидени во програмите за 2023 година. По завршувањето на постапките и потпишување на договорите, ќе се пристапи кон реализација на проектите предвидени за реализација за 2023 година, се наведува во известувањето од општината. Оттаму прецизираа дека освен улицата од Венка Мечева до Триводалиеви во Куклиш, оваа година се планира и асфалтирање на улица од Ратко Кршков до Ване Крпов, оградување на парк пред градинката, изведба на втора фаза на Домот на културата.